На неколку основни и средни училишта на територија на Штип веќе се поставени фотоволтаици. Во наредниот период планирано е да се постават на општинската зграда кровот на јавното претпријатие Исар, со што се работи на заокружување на проектот за зелена трансформација. Со поставување на фотоволтаици се создава електрична енергија, со тоа се штедат средства кои понатаму може да се искористат за самите институции. Денеска во Штип се одржа настан за предностите и можностите на зелената трансформација. Овие средства треба да бидат искористени за самите институции, односно за некоја друга, практично, крајна корист на учениците, со што, еве, ќе се даде еден позитивен пример, не само преку зачувување на животната средина, туку и на унапредување на состојбите во рамки на самите институции, така да сите оние заштеди кои што ќе се генерираат по основ на, еве, овие обновливи извори на енергија, истите заштеди да бидат инвестирани во рамки на самите институции и со тоа да се даде еден позитивен пример во оваа насока. Фотонапонски панели се инсталираа и во Берово. Градоначалникот Звонко Пекески посочи дека претходниот период фотоволтаици се поставени на пречистителната станица, која е регионална за Берово и Пехчево, и на две училишта. Бидејќи и Берово, како и Штип, учествуваше во овој проект и со нивна силна поддршка, со вклучување на младите, значи, една заедничка интерактивна вклученост, овозможивме да подрачното училиште во село Двориште, кое е во склоп на училишната мрежа на Централното основно училиште Дедо Илјо Манашевски Берово, добие исто така фотонапонски, значи, соларни панели со кои се овозможува, значи, намалување или заштеда на режиските трошоци и секако намалување на средствата од вкупниот буџет кои би се одвојувале за загревање на просториите, а е итекако висока ставка во буџетските проекти за соодветната буџетска година. Целта на проектот е да се заштеди електрична енергија. Резултати има од веќе поставените фотоволтаици, а заштедите ќе бидат вратени на институциите за реализација на нивни приоритетни проекти. Имаме поставено фотоволтаици во 46 училишта, кои што имаат капацитет од 1 мегават производство на чиста електрична енергија од сончева енергија и тие произведуваат околу 1000 мегават часови електрична енергија годишно, со што ние штедиме околу 880 тони емисии од јаглеродни гасови годишно во Западен Балкан. Сето тоа придонесува за почиста животна околина во овие земји. Конкретно во трите општини кои што се предмет на расправа денес на овој настан, ние имаме поставено капацитет од 386 киловат часови. Во Македонија фотоволтаици се поставени во општините Штип, Берово и Чаир во 2023 година, а една година претходно е имплементирана пилот фазата од проектот Сончеви училишта и фотоволтаици се поставени во општините Делчево, Валандово, Чучер Сандево и Центар Жупа.